Добро вечер, го следите најновото издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Јас сум Ивана Алексовска, а ова се кратките најави. Се уште не стивнува пандемијата од COVID-19. Лихвар за заем од 1500 евра барал 90.000 евра. Успеси за атлета на државно надпреварување. Расте бројот на заболени од COVID-19 во Североистокот. Во Кумановската болница се лекуваат над 40 лица. Наплив има и на пациенти од Крива Паланка. Здравствените работници укажуваат дека возрастната група се поместува, па се почесто има заболени и млади. Во Куманово бројот на активни случаи изнесува 400. На инфективниот одел и модуларната болница во Куманово хоспитализирани се 47 пациенти со средно тешка и тешка клиничка слика. Речи се толкав број лица ја посетуваат и дневната болница. Возрастната група се поместува, па се почесто има заболени и млади. Од хоспитализираните, како што информираат од општата болница, околу 25% се вакцинирани и тие вообичаено се со полесна клиничка слика. Еве, од август како започна овој последен бран, до ден денес немаме некој голем пат, напротив, еве сега овие денови забележуваме и благ пораст, веројатно заради тоа што и времето залади, луѓето повеќе се затвораат, се групираат и секако непочитувањето на мерките најмногу придонесува за зголемување на овој број. На дневна болница исто така околу 30 до 40 пациенти. Тоа се оние пациенти кои што на пример се со полесна клиничка слика, но мора да примат ампуларна терапија, а се од Куманово и истите доаѓаат овде каде ја примаат. Па возрастната група значи се поместува. Ако порано беа повеќе повозрастни лица и со коморбидитети, во амбуланските прегледи нотираме и прегледи на млади луѓе. Некои од нив немаат никаков коморбидитет, дел од нив со коморбидитети, но се спушта старосната граница. За жал се спушта и затоа баш треба еден апел до помладите наши сограѓани да си водат грижа за собственото здравје. Од оние што се хоспитализирани имаме па околу 25% од вакцинирани. Обично се со полесна клиничка слика. Да, имало и со потешка, но тоа се ретки случаи и обично луѓе со коморбидитети и во напредната возраст. Инако останатите невакцинирани. Од болницата нагласуваат дека освен од Куманово, деновиве има наплив на пациенти од Крива Паланка, но и од останатите градови од Североистокот, Кратово, Ранковци и Липково. Наше е да кажеме, меѓутоа на самите граѓани е и да почитуваат мерки и да се одлучат на кој начин ќе водат грижа за своето здравје. Дали преку вакцинирање, избегнување на групирања и подигнување на општиот имунитет, но наше е да апелираме, а нивно е колку самите ќе послушат и ќе ни е олеснат и на нас работата. Треба меѓу себе да си помогнеме, бидејќи на вистина персоналот веќе 2 години работи под големо оптоварување и покрај честите ротации од еден на друг одел и нашиот труд и заложби да и другите одели функционираат, сепак, знаете како се работи со персонал кој што е веќе изморен и со персонал кој што регуларно си ја работи својата работа. Но ние веќе одамна забораевме како изгледа регуларно вршење на работни обврски. Според последната статистика на Министерството за здравство, Куманово е веднаш зад Скопје со активни над 400 случаи. Министерството за здравство и оваа година набави 40.000 дози 4 типни вакцини против сезонски грип за стари лица. Над 65 години лица со хронични заболувања, здравствени работници, бремени жени, децата на возраст од 6 месеци до 5 години. Веќе трета година поред вакцината за овие групи граѓани е бесплатна. Од Министерството велат дека не е доцна граѓаните да се вакцинираат против грип во ноември или декември, бидејќи согласно епидемиолошките податоци, оваа болест во последните десетина сезони го достигнува пикот на крајот на месец февруари. Пријавувањето на вакцинација против сезонски грип започна денеска преку страницата vaccinacija.mk.
Со пополнување на формата се регистрирате за вакцинација директно во системот Мој термин. Согласно распоредот предвиден во план за вакцинација, по пат на SMS граѓаните ќе добијат информација за точниот датум и час кога треба да се вакцинирате на пунктот кој ќе го избере при регистрацијата. Вакцинацијата против грип не штити од COVID-19, но истата е многу значајна во услови на пандемија со COVID-19 и влијанието на здравствениот систем. Благодарност до 19.500 граѓани кои што дадоа подршка на локалните избори на СДСМ, изрази кандидатот Оливер Илиевски. Тој се надева дека најголем дел од програмата ќе биде прифатена од локалната самоуправа. Кандидатот на СДСМ за градоначалник Оливер Илиевски преку пресконференција се заблагодари за подршката која што ја доби од граѓаните на локалните избори. Тој искажа благодарност за мирниот изборен ден, укажа дека стои на располагање на сите институции, граѓани и СДСМ. Сакам да им се заблагодарам посебно на 19.500 граѓани на Куманово, кои ја препознаа програмата на доброто за Куманово и која ја поддржа истата. Се надеваме дека најголем дел од таа програма ќе биде остварена во идниот период и најголем дел од проектите ќе бидат прифатени од локалната самоуправа, бидејќи тоа е во интерес на граѓаните. Сакам да им се заблагодарам посебно на тимот кој учествуваше во изготовка на таа програма. Сакам да им се заблагодарам на тимот кој работеше со мене и со нас на овие избори. Сакам да им се заблагодарам на сите членови и симпатизери на СДСМ, кои несебично и до крај чесно ја издвојувавме оваа битка и чесно работевме во оваа кампања до самиот крај. Илиевски посочи дека во партиските простории продолжува подпишувањето на членови и симпатизери за подршка на премиерот и лидер на СДСМ Зоран Заев, иако тој лично му посочил дека оставката е конечна. СВР Куманово поднесе кривична пријава против БС. 52 години од ОПАЕ, Општина Липково, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело лихварство. Во текот на 2014 година, пријавениот на ХИ од ОПАЕ му дал 1500 евра и искористувајќи ја неговата материјална состојба го условил со месечна камата од 500 евра, а главниот долг да остане ист. Откако ХИ не успел да ги врати главниот долг и каматата, пријавениот во неколку наврати го зголемувал главниот долг, кој во 2015 година достигнал 20.000 евра. На барање и со закани од БС, ХИ во јануари 2016 година со нотарски договор, кој требало да важи до враќање на парите, му ја препишал куќата во ОПАЕ. Додека ХИ бил да работи во странство за да ја обезбеди бараната сума, БС ја принудил супругата ХИ со семејството да ја напуштат куќата, а откако се вратил во октомври 2020 година, ХИ преку посредник стапил во контакт со пријавениот, кој тогаш побарал од него до март 2021 година да му даде 90.000 евра за да му ја врати куќата. По изминување на последниот рок, ХИ го пријавил случајот во СВР Куманово. БС моментално е на издржување казна затвор за друго кривично дело. Општина Куманово врз основа на програмата за локален економски развој за 2021 година објави конкурс за избор на сувенир на градот за 2021 година. Сувенирот мора да ги содржи сите елементи на предпазливост и да ја отсликува традицијата и културно-историските, духовни, материјални и природни богатства на Куманово и да биде прилагоден за масовно производство, а наменет е за туристичка промоција на градот. Наградата за автор на избраниот сувенир изнесува 100.000 денари. Конкурсот трае до 12. ноември. Општината секоја година избира сувенир на годината. Минатата година тоа беше стаклено шише извезено со слама и коноп со слики од Кумановскиот крај во рачно изработена кутија.
Четворица членови на школата за спортска гимнастика Атлета освоија одлични резултати на државно надпреварување по гимнастика во Битола. Најуспешен беше малиот Калин Илиевски, кој освои второ место во категоријата помлади пионери. Тренерите Никола Златановски и Филип Миленковски се задоволни од постигнатите резултати и посочуваат дека редовниот тренинг по гимнастика придонесува континуиран психички и физички раст и развој на детето. Калин Илиевски, Милош Јовановиќ, Мате Стојановски и Ања Ристевска од Куманово освоија одлични резултати на државниот надпревар по гимнастика одржан минатиот викенд во Битола. Ова не се првите награди на државно ниво за членови на школата за спортска гимнастика Атлета од Куманово, каде што децата неуморно и со огромен спортски потенцијал вежбаат под менторство на тренерите Никола Златановски и Филип Миленковски, дипломирани професори по физичко и здравствено образование. На ова државно надпреварување по гимнастика во категоријата по млади пионери од 6 до 9 години, малиот Калин во силна конкуренција освои второ место. Неговите другари Ања, Милош и Мате се задоволни од постигнатиот успех на надпреварот. Интересно е што потенцира дека надпреварувањето за нив било лесно, а најмногу им се допаѓаат вежбите на вратило. Доаѓам од училиште Магдалена Анто, имам 8 години. Како се викаш? Милош Јовановиќ. Сега учествуваше на државен надпревар по гимнастика. Кажи ни каде се одржа надпреварот и кое место освои? Во Битола и место освои пето. Со кого се надпреварувавте? Имаше ли од други градови деца? Да. Честници? Да. Тешко ли беше надпреварувањето? Не. Колку време сте дел од оваа школа за спортска гимнастика Атлета? Колку време вежбате гимнастика? 2 години. Од каде е интерес за гимнастика? Кој ве запиша? Вие ли сакавте побаравте од своите родители? Како дојде до тоа да бидете дел од оваа школа? Па татко ми ме запиша и ја почна да вежбам. Убаво ли е да се вежба тука? Да. Јас се викам Мати Стојановски, имам 8 години и доаѓам од Магдалена Анто. Учествуваше сега на државен надпревар по гимнастика, кое место освои и како беше на надпреварувањето? Беше ли интересно и убаво? Надпреварот беше убаво и бев шесто место. Тешко ли беше да се надпреваруваш со дечињата? Не беше тешко. А убаво ли беше? Беше ли интересно и на кои справи вежбавте? Вежбавме на вратило, карики, консорачки, партер. Која од овие справи за вас е најинтересна? Која ви се најмногу допаѓа? Вратило. Дали прв пат учествуваш на надпревар? Да. Од кога си член на оваа школа за спортска гимнастика и ќе продолжиш ли и понатаму да се да вежбаш и да се надпреваруваш во иднина? Ке продолжам да се надпреварувам. Колку време си член? Колку време вежбаш? 9 месеци. Јас се викам Ања Ристевска, јас имам 7 годинки. Јас учам во Крстемир Сирков. Јас сум второ деление. Учествуваше на државен надпревар по гимнастика. Кажи ни кое место освои и во кои дисциплини се надпреварувавте? Јас добив шесто место, јас вежбав на партер, на вратило и на греда. Интересно ли е да се вежба на овие справи? Да. Прв пат учествувате на надпревар, на државен надпревар? Да. Колку време сте дел од оваа школа за спортска гимнастика? 2 месеца. Така. Од каде интересот за гимнастика? Кој те запиша, кој те поттикна да се запишеш на гимнастика? Чичо ме запиша. Државниот надпревар по гимнастика е во организација на Гимнастичката федерација на Македонија. За да се учествува на надпреварот, потребна е голема пожртвуваност, многу работа со надпреварувачите, бидејќи конкуренцијата е огромна, вели тренерот Никола Златановски, посочувајќи дека гимнастиката е една од најпрепорачуваните спортови за деца, бидејќи е базичен спорт. Имаме добри резултати, односно задоволни сме со резултатите и тие од таму што гледаат, односно од федерацијата, има големи пофалби за нас како клуб, за ново формиран клуб каде што имаме бројни постигнати резултати. Мора да се надпреварат на сите справи, значи бара голема пожртвуваност, бара голема работа, веќе се
работат тренинзи од подолг временски период, затоа што не може овие работи да се постигнат за многу кратко време. Тренираме по два пати на ден, односно секој ден се повикуваат пред надпревар, еден месец спремање максимално, така да тоа се резултатите, продолжуваме понатака. Бараме, еве сега, да бараме поголема сала, каде што ни е потребна за да се извршуваат тренинзите на повисоко ниво. Сега се засеја се тие услови. Се надеваме дека ќе искочат општината во пресред да ни помогнат за сала, за реквизити, за повеќе справи, за да постигнеме уште поголеми резултати. Ние тренерите правиме селекција кај децата, значи ги селектираме според моторичките и според возраста, според моторичките способности и според возраста, и како се врши селекција на децата, така тие се испраќаат на едно вакво државно големо надпреварување. Со гимнастиката децата добиваат здрав тренинг, но и забава. Редовниот тренинг по гимнастика придонесува континуиран психички и физички раст и развој на детето, вели тренерот Филип Миленковски. Ова не се првите награди за нас, за овие две години имаме остварено повеќе награди, така да имаме остварено второ место, прво место, пето место и 2-6 места. Па секако дека секој трето дете во Македонија според новите истражувања има проблеми со работниот столб или лошото држање на тело, па така да тоа доаѓа од преку времено седење на мобилни таблети, компјутери и така натаму, но гимнастиката е вистинското решение да децата за се развијат, за да ја помогне да се развијат во понатамошниот раст. Во школата за спортска гимнастика атлета членуваат 50 на деца, поделени според возраста од 4 до 14 години. Општина Куманово набави 82 интерактивни смарт табли, помошно-технички помагала и опрема за спортски сали, кои ги подели во основните училишта. Предходно беа опремени средните општински училишта. Во изминатите 4 години реализирани се над 160 проекти за подобрување на условите во училиштата во Куманово, информираат од општината. Делови на Куманово во текот на утрешниот ден привремено ќе останат без струја во одредени интервали од денот. Како што информираат од Регионалниот центар за управување со кризи, утре во период од 8 до 11 часот, без електрична енергија ќе бидат корисниците од Стара Кланица, улицата Анѓа Ранковиќ, Багрем Бања, населбата Перо Чичо, дел од Веселин Маслеша, Трајко Прокопиев, Руѓер Бошковиќ, 6 април, како и населбите Ајдучка Чешма, Иго Тричковиќ, Пуковско и Карпош. Прекин во период од 8 до 14 часот се најавени за силата Горно Којнаре и Табановце. Станува збор за најавени прекини од страна на ЕВН Македонија поради интервенција во дистрибутивната мрежа. И во продолжение вестите од Македонија. Министерството за здравство информира дека во тек е скринингот на учениците од основните и средни училишта во Македонија. Скринингот го вршат центрите за јавно здравје во 496 средни и основни училишта на територијата на целата држава. Министерството за здравство ги објавува досега обработените податоци од спроведениот скрининг во првите денови. Од тестираните 1323 ученици во средни и основни училишта на подрачјето на Центарот за јавно здравје Кочани, Штип, Велес, Скопје, Куманово, Прилеп, Битола, Струм, Тетово и Охрид. 725 се основци од прво до девето одделение, а 598 се средношколци. Од нив само 6 основци биле позитивни на COVID-19, а 1317 ученици биле негативни на тестот. Центарот за јавно здравје при детектирање на позитивен ученик постапува согласно донесениот алгоритм за училиштата во случај на појава на ученик со симптоми или сомнителен на вирусот. За поголем дел од центрите за јавно здравје скринингот завршува утре, а крајните резултати центрите мора да ги испратат најдоцна до средината од следната седмица. По обработката на податоците, Министерството за здравство ќе ја објави целосната анализа со што ќе се добие генерална слика за присуство на вирусот COVID-19 меѓу учениците во училиштата.
Периодов е неактуелен да се зборува и да се лицитира со минималната плата во услови на пандемија и при намалена продуктивност на компаниите, а одредбите од новиот закон за работни односи треба да бидат прецизни со компромис меѓу договорните страни работодавач и работник и не треба да брзаме со усогласувањето со директивите на Европската унија, констатираа од Организацијата на работодавачите на Македонија по денешната деловна средба во Прилеп со компаниите во Прилепскиот регион. Според Владанка Трајковска, председател на Организацијата на работодавачи на Македонија, ги слушнале размислувањата на компаниите и е направена анкета меѓу работодавачите за минималната плата, која се смета дека ќе го натера образовниот кадар да замине од земјава. Организацијата направи мини анкета меѓу своите членови во која го побара нивното мислење во однос на минималната плата. Овде се зборува за минимална плата, а не за покачување на платата. Сите работодавачи смета дека минималната плата може да се движи во моменталните граници. Со самото тоа што би се направиле корекции во минималната плата, би предизвикале токму одлив на кадарот, оној едуциран и висококвалитетен кадар, бидејќи ќе се доведе до еден тип на урамнотежување кој е неактуелен, секако, и од таа причина сметаме дека минималната плата не е причина за зголемување на платата, изјави Трајковска. Рестрикции на струја нема да има, а до крајот на годината нема да се зголеми ниту цената на електричната енергија за домакинствата, но сепак ќе биде прогласена кризна состојба во енергетскиот сектор за да се вбризгаат буџетски средства директно во енергетските компании. Кризна состојба, како што вчера најави министерот за економија Кресник Бектиши, ќе биде прогласена на првата владина седница, која најверојатно ќе се одржи во вторник, а колку средства од буџетот ќе бидат трансферирани кај енергетските компании ќе се знае денеска или утре, откако ќе бидат направени конечните анализи. Според Бектеши, владата има средства за да интервенира и во зависност од тоа колкави се потребите на енергетските компании, толку средства ќе бидат пренасочени директно од буџетот. А регулаторната комисија за енергетика размислува приносењето на следната одлука за цената на струјата да се тргнат целосно или да се редуцираат маржата и профитот на енергетските компании кои влијат при формирањето на цената на електричната енергија. Председателот на регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимов ски вели дека во кризна година сите треба да бидат солидарни и уверува дека комисијата како регулаторно тело ќе ги искористи сите механизми кои ги има на располагање. 23-годишен албанец бил приведен на граничниот премин Табановце поради сомнение за сторено кривично дело служење со туѓа патна исправа. При пасошка контрола тој приложил патна исправа на име на неговиот брат. Тој бил предаден на полициски службеници од СВР Куманово за понатамошна постапка. Времето денеска во Куманово беше сончево. Максималната температура се искачи до 20 степени, а минималната беше 19 степени Целзиусови. За утре метролозите најавуваат сончево време. Дневната температура ќе достигне 21 степен, а утринската ќе биде до 9 степени. Со информацијата за времето го завршуваме денешното издание на Дневникот. Ви благодарам што бевте со нас и ви посакувам пријатна вечер.